Денес во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Наместо јагнешко за Великден Штипјани на празничната трпеза ќе имаат или кокошка или пилешко. Ова се должи на фактот дека јагнешкото месо е со вртоглаво високи цени кои не се дозволливи за џебот на граѓаните. Најавениот протест со блокада на патот кон Перовското езеро за великденските празници се одложува. Собствениците на недвижен имот известија дека со мире протест продолжуваат од вторник. По повод великденските празници во Македонска Каменица се одржа избор за најдобро украсено и декорирано великденско јајце. Првите тројца наградени добија парични награди. Со низ активности учениците од училиштата во Штип и Карбинци го одбележаа денот на планетата Земја. Работеа под мотото „Нула загадување за поздрави луѓе и поздрава планета“. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.